Уште пред да биде отворен, демолиран паркот во Штипската населба Деснаци, несовесни нокиска уништиле се што таму јавното предпријатие ИСАР поставуваше и уредуваше неколку недели. Имам искршено обрач, украдена мрежичка, вратата свиена, ударано по таблата на вратата и шарано со графити по игралишто, значи има направено штета. Уништеното најмногу ги погоди вработените во предпријатието, зашто работејќи местото да прерасне во убав парк, вложија многу средства и труд. Многу се работеше тука, не беше некое време работено ништо во него, сега е работено, патиките се отворени, направено е игралиште за кошарка, направени се клупи од бекатон, направено е порта, оградено е игралиштето, значи има вложено доста труд и средства, ама сепак несовесните граѓани се продолжуваат да кршат и да го уништуваат тоа што сакаме ние да го направиме. Ваквото однесување рамнодушни не ги остави ниту граѓаните, за кои ово место е наменето. Не е во ред, тоа е за децата. Тоа се некои што и требат стари железа за да продават и да прават штета само. Исто кој ја, но правам некој да го крши утре. Ничо не чине. Треба да се зачува. Ама човек што може да го зачува. А секој не сме исти. Сепак, од ИСАР потенцира дека од планираното нема бегање, па до утре се што е уништено ќе се поправи и паркот, каков што доликува, ќе биде предаден на граѓаните.